Денес, после 5 години од почнувањето на програмата, семејството Верна број респектабилни 183.000 членови. Активноста и бројноста на картичките сама по себе говорат за успешноста на Верна програмата за лојалност, при што создадовме едно големо верно семејство и поставивме единствен систем преку кој комуницираме со нашите потрошувачи со цел подобрување на нашата работа, затоа што секогаш има простор за усовршување и напредок. Докажавме дека сме компанија која во центарот на својата работа го става потрошувачот и не одстапува од високите стандарди за квалитет кои ги има зацртано. Ваквиот вид на работа е навистина тежок, но резултатите покажуваат дека вреди секој напор направен од наша страна. Мак Петрол континуирано инвестира во квалитетот на производите и услугите, а воедно воведува и нови понуди за лојалните потрошувачи. 5 години верна програма, 183.000 членови и повеќе од 1700 досегашни добитници на разни награди се реалност, која навистина треба да се потенцира.